Ланска година ништо не презема мера. Самите ние селаници не организираме нешто, прскаме, фактично ништо не се презема. Штета се направи, тутуните ги издоа, бостаните што имаше, па сите тие работи што ги напомна и житата и растенията, чак што беше и на дрвцето ударат на се, па и народот не смее да оде по ни, плаша се да не се неко отровни, било нешто. Па ја мислам, колко народ треба да не заштитат и селото и природата и колко народ и стока се да не заштитат.